Ќе бегаме. Налево, доаѓа на побрзо. На кај споменикот. На кај споменикот. А, чекај, мислиш дека има внатре бункер? Ќе најдеме. Добро. Ќе пробаме да најдеме. Супер. Внимание, зборуваат граѓаните. Ако дојде крај на свет, ќе бегаме или ќе се криеме? Што ќе правиме? Мислам дека нема да имаме избор. Кај да избега, шо знам, ајде, нема и кај да се сокриеш, пошто нямаме скривници. Немам план, кога ќе дојде, ќе му мислиме. Не знам, валјда и двете, и бегање и криење. И бегање и криење. Со пауза. Прво бегаш, после се криеш. Да, е, тоа, да. Ќе бегаме. Ќе бегаме, ајде да бегаме. На каде? Натаму, побрзо. На кај Зимбабве. Ќе се скриеме, ќе се скриеме, каде да се скриеме? Бегај, побрзо наваму. Таму се. Натаму, дојди, ајде, побрзо. Вајде ќе се скриеме, ама и да се скриеме џабе ни. Натаму, бегај натаму, побрзо. Побрзо. Ќе бегаме. Ќе бегаме, на кај бегаме? Кажи побрзо. Налево. Налево, доаѓа на побрзо. На кај споменикот. На кај споменикот. А, чекај, мислиш дека има внатре бункер? Ќе најдеме. Добро. Ќе пробаме да најдеме. Супер. Кажи ми, дали ни се спрема Трети светски рат? Да. Да, како ќе изгледа? Многу јако. Многу јако. Возбудливо. Нема да бидеме сейф? Нема да бидеме сейф. Зашто бе вака ме плашиш? Тешко прашање, не знам, со Трамп сѐ може да се случи. Не ни се спрема, така? Значи може да бидеме безбедни и сейф. Ние овде во Македонија, да. Па сметам дека не се спрема. Не се спрема, да. Значи сме безбедни. Мислам сме безбедни. Добро е, сме безбедни. Ми олесна. Па искрено не знам, може. Не знаш, немаш информација, можно е. Па немам искрено некое мислење, пошто лично преферирам да се задржам на страна од политика. Не. Не ни се спрема? Не. Ние сме сейф као Македонија? Безбедни сме, да. Да? Никој не ќе не нападне од страна. Зашто нема што да добие од нас, што ќе земе? Дали ни се спрема Трети светски рат? Да бе, човек, на Фейсбук не читаш? Не, што пишува? Па како, Ленче пишуваше, 500 лајка има. Кажи ми, дали имаш дома залихи на вода, храна, агрегати, PlayStation игрици, романи, кинески јабуки, турски серии? Не, немам ништо. Не сум размислувал на таа тема. И ја, прв пат денеска. Имам и снимено турските серии, ова сега што 200 епизоди што има. Како ќе се справиме у таква ситуација? Не знам, некои бункери, нешто, јас си собирам дома туршија, си смрзнувам лепчак, си се спремам. Ти се спремаш? Па не, ама еве сега кога ми кажа, мислам и да прекинам анкета. Да се спремаш, што те пишуваат? Турски серии и Колку епизоди си имна? 1230. 1230 во случај да, нели, треба да бегаме. Така е. Нешто посебно залихи неа, за една недела, две, така. Чуваш залихи? Мислам, купуваме редовно. Така, да, да се има, да. Да се има, да. Ако нешто, не дај Боже, да. Сега не. Сега не. А размислуваш за тоа? Па, ајде. Не се ближи некоја апокалипса, па да има потреба, така, да чуваме залихи. Дали знаеш што треба да направиш ако се огласат сирените за тревога? Па, вајде да се скриеме, така, да се засолниме. Така, имаме кај да се засолниме ние, имаме такви места? Не. Па претпоставувам да влеземе во некој бункер. Така, имаме бункер? Имаме? Па јас немам во зграда. Тие што имаат нека Да? Па кај нас не знам дали функционира тоа во моментов да се евакуираме во подземни скривници како на времето што имаше, тоа, така? Сега не знам. Мислам дека тоа се печуркари се направени. Ништо не зимате, одма трчате сите, ни јакна, ни телефон, посебно телефоните ги фрлите, пошто таму не прислушкуваат. Да бегаме? Да бегаме, тоа е првото, така? Тревожиме. Вајде бараме некој подрум негде да се криеме. Нешто такво, а? Да. А дали сме опремени? Ние за држава за ништо не сме спремни, така да за тоа па ич. Да се скриеме негде, да бегаме, вајде. Ама каде? В подрум. Кажи ми, Европа, Америка, Русија или Халкидики, за кого си? Македонија. За Македонија, така е. Најболјиот одговор. Сите сме за Македонија. Русија. Русија. Халкидики. Па нормално, мислам, кој бил? Ја не сум бил у Русија никад. Европа. За Европа? Да, зошто? Зашто ние сме во Европа. Добро, да, логично. Си го сакаме нашето. Логично. Вајде Европа. Европа? Да. Добро. Зошто? Па не знам, мислам дека има добра политика. Европа, зошто Европа? Па мислам дека во моментов Европа некако најнормална. Се друго е како отидено у трилепе тома. За Халкидики. И јас сум за Халкидики, брат. И јас сум за Халкидики. Внимание, зборуваат граѓаните!